Република Македонија, која наскоро како Република Северна Македонија ќе добие место помеѓу 29-те НАТО членки, почна да ги освојува светските насловни страници. Откако во Брисел и официјално беше потпишан пристапниот протокол, на адреса на владата пристигнаа честитки од меѓународната заедница за успешно имплементирање на договорот од Преспа. Овој процес ќе се заокружи со зеленото светло кое се очекува да го дадат грчките пратеници. Откако помине и договорот за името, Грција ќе биде првата која ќе и посака добре дојде на Македонија во Алијансата. Навидум минималната промена настапи по повеќе од две децении, дипломатски тензии помеѓу двете земји. Патот на Македонија кон НАТО и европските интеграции стана заложник на грчкото вето. Две години по самостојувањето од СФРЈ, Македонското собрание во 1993 година ја донесе одлуката за членството на земјата во НАТО. 95-та година, земјава како 27-ма членка пристапи кон програмата на партнерството за мир и стана дел од Североатлантскиот совет за соработка. Овие достигнувања беа условени со предходно членство на Македонија во ОПСЕ. Година дена подоцна беа прифатени правилата за однесување на НАТО, а во седиштето во Брисел Македонија доби своја канцеларија за врски. Во втората половина на 90-тите години земјава работеше под полна пареа кон членството во Алијансата. Заеднички воени вежби, консултации, политички диалози и конференции. На самитот во Вашингтон 1999 година, Македонија заедно со уште 9 други земји беше вклучена во акциониот план за членство, а истата година беше клучен партнер во Косовската војна преку помагање на НАТО операциите, како и обезбедување прибежиште за косовските бегалци. НАТО одигра клучна улога во 2001 година при обезбедувањето на услови за преговори помеѓу македонските власти и албанските бунтовници. Со подпишување на Охридскиот рамковен договор, албанското население кое живее во Република Македонија доби поголеми права, вклучително и службена употреба на албанскиот јазик, зголемување на бројот на етничките албанци во управувањето и државната администрација, во полицијата и армијата, како и донесување на нов план за децентрализација. Од друга страна, албанските представници се согласија да се откажат од секакви сепаратистички учества и да ги признаат сите македонски институции. По ова, околу 3500 НАТО војници започнаа операција за разоружување на 22 август, која ефективно заврши на 27. Седум години подоцна, на самитот во Букурешт 2008 година, кога се чинеше дека земјава е на чекор до членството во НАТО, Грција ја блокираше поканата за Македонија. Останатите земји членки се согласија дека императив за добивање на покана е да се надмине спорот меѓу двете земји. Ниту пресудата во наша корист од Меѓународниот суд на правдата не ја помести земјава од тогашниот статус пред меѓународната заедница. Годините на изолација за Македонија од меѓународната сцена завршија со падот на владата на Никола Груевски и отварањето на диалогот со Грција под водство на новата влада. Постигнатиот договор кој вклучува и промена на името и ги отклучи вратите на земјава кон членството во НАТО, а формалните преговори започнаа лани во октомври. За повеќето поранешни социјалистички републики од Источна Европа, членството во НАТО го означува нивниот влез во друштвото на западни развиени нации. Приклучувањето во воената алијанса вообичаено оди рака под рака со влезот во Европската унија како политичко-економски сојуз. За време на процесот познат како евроатлантска интеграција сосема известно, земите поминуваат низ крупни надворешни, но и внатрешни промени. Сега наред е Република Северна Македонија, како и идна 30-та земја членка на НАТО.